По едномесечна пауза, темата за влезот на опозицијската алијанса за албанците во владата повторно актуелна. Преговори за приклучување кон мнозинството има, но конкретна понуда не, рече председателот на партијата Арбен Таравари во емисијата Клик Плюс на ТВ21. Тој додава дека представници на алијанса за албанците и на владеачките ДУИ СДСМ одржале средби, но од неформален карактер. Пр момент им екзистон пробабилитет еде процент пјесе ќе велис, дека дисне е кеми анализу, е кеми трајту бренда тем структурале партијаке, дисне дуке мендуар прт мирен е ќутетарве, прт мирен е вендит, прт për lëvizjet të cilët apo për obligimet të cilët duhet t'i marim dhe janë në, them kështu, në sinkronizim me faktorët politik me relevancë them në trojet shqiptare, po edhe me faktorin ndërkombëtar. Okay. Првиот човек на ДУИ Али Ахмети уверува дека парламентарното мнозинство е стабилно. Коментирајќи ги изјавите на Таравари, Ахмети рече дека се прават обиди за формирање Алијанса за Обединета Европа. Мендо че шумиса парламентара është стабиле, mirë po ka një qasje, pak sa ma të përpunuar, ma të avancuar për një aleancë për Europën bashkuar, dhe ta shofim se sa do në funksionoj dhe do të realizojmë këtë filozofi. Но се чини дека другата владеачка партија Алтернатива не го поддржува влезот на Алијанса за албанците во владата, иако не се произнесува против. Секретарот Зекирија Ибрахими вели дека влегувањето на опозицијската партија во владата е непотребно и дека тоа може да и служи само на партијата на Ахмети, за како што рече, за да се амортизира експлозијата што се случила во овој субјект. Ун нук дија да прчават БДИ дхе да те ндават, пор се БДИ и мунгој нумрат е депутетëve në kuvend, kjo është shumë evidente dhe kjo nuk do mendë që është e këtilë. Dhe uroj që, me thonë, aliansat mos e ketë vetëm rolin e këtilë që të plëtsoj numrin e humbur të deputetëve DPD-is. Si do qoftë, me thonë, janë vendime që i merë alianca për shqiptarët, unë e thash edhe parës që ne do të bashkëpunim ngushtë me ta në kohën që ata bëhen pjesë e qeverisë. Taravari vo sinoqeshnjata emisija Klik Plus reçe dhe meѓународниот фактор побарал алијанса за албанците да влезе во владата, но портпаролот на ВМРО ДПМН Наум Стојлковски денеска побара од Таравари да објасни кој меѓународен фактор побарал оваа партија да стане дел од владината коалиција. Јавно прашуваме Таравари да каже кој е тој меѓународен фактор што бара алијанса да влезе во владата. Доколку Таравари премолчи и не каже, значи дека Таравари не е искрен и има друга причина зошто сака да влезе во владата. Инаку алијанса за албанците се уште чека на конкретна понуда од извршната власт за евентуален влез во владата. Од партијата велат дека доколку добијат таква понуда ќе изготват конкретна платформа со барања како одговор до извршната власт.